Тонг, здраво! Мераба, намасте, хело, ола! Ако ми гледате мене, тоа значи дека гледате нова сезона на ТВ шоуто за млади Нови херои. Знаеме дека нашето општество трпи огромни промени, а ова шоу ќе се прилагоди на ова нова нормала. Така да, на 2 метра до мене или на социјална дистанца е Владанка Димковска. Ген, каде си? Еве сум. На дистанца од тебе. Здраво, дечки. Еве еден херојски поздрав, нормално на дистанца и од мене. Јас сум вашата нова водителка во ова уникатно шоу за млади Нови херои! А кога сме кај Нови херои, Владанка, сакам да те прашам, дали пратеше прва сезона на ова шоу? Да, Ген, да бидам искрена, да. И да бев само малку помала, сигурно ќе се пријавам. За жал, ние не можеме да се пријавиме, но ние можеме да ги пратиме нашите нови херои како чекорат да ги остварат или да ги решат општествените проблеми. Јас сум подготвена. Стоп! Мене никој ништо не ми кажа. Ген беше Джокер, водителка нова има, више не е Джокер Ген. Иван, не прекинувај, снимаме. Ке се разјасниме покасно, ја не сум Джокерот, зашто нема веќе загадки. А кој ќе биде Джокер са? Па убаво прашање е ова. Ајде да видиме кој ќе биде Джокерот. Мартин? Ме бараше некој? Ле, Мартин, човеч! Мартин, ти ќе бидеш Джокерот? Па не се трпеа веќе вицовите на Гент. Што е право е, така е. А Владанка, сега што ги расчистиме сите мистерии околу тоа кој е Джокерот, а кои се водителите, ја мислам дека е време да започнеме за тоа што сме денеска тука. Така е, Ген, ова шоу постои за нашите млади. Нас ни се пријавија многу момци и девојки со една единствена желба да бидат дел од ова уникатно шоу за млади Нови херои! Но за жал ние одбравме само 16 од нив, а другите ги охрабруваме да се соочат со нивните предизвици. Биди херој од своето мало. Ова ти од првата сезона. Така е, Ген, ама многу сакав да го кажам. И многу е важно да го кажеш. А ја мислам дека сега е време да следиме некои од апликациите на нашите нови херои. Ајде. Здраво, јас сум Јана, имам 15 години, живеам во Илинден и учам во медицинското училиште. Од секогаш сум била заинтересирана во уметноста и на некој начин организирам настан каде што би направиле некој мурал или на некое платно големо. Секој што би можел слободно да си креира тоа што го сака и да може да се изрази себе си на најслободен начин. Uniam na Servilio e ringa gostivar. Don, juve do të paraqes një problem i cili ka ekzistuar dhe vazhdon të ekzistojë në ditët e sotme në qytetin tonë të Gostivar. Pas meje rrjedh lumi Vardar, i cili buron në afërsi të Gostivarit. Lumi Vardar njihet si simbol shumë i madh për qytetin e Gostivarit. Siç e pa, korrita e lumit Vardar është në gjendje të mjerueshme. Dhe unë, si Gostivaras, mendoj se kjo pasuri natyrore duhet të rregullohet dhe të rikonstruktohet. Shkaku se humb bukurinë e qytetit tonë dhe po ashtu shfaq rrezik të madh për qytetarët. Hepinize merhabalar. Ben Mukaddes İslam, 18 yaşındayım ve Manastır'da yaşıyorum. Yeni Kahramanlar Gençlik Şovu'na katılma sebebim okullarda ayrımcılık ve öğrenci hakları konusunda öğrenciler arasında bir tartışma açmak ve bu konuda onların düşüncelerini almak ve bilgilendirmek. Buradan tüm öğrencileri haklarımızı savunmaya davet ediyorum. Здраво, Сарненге, ме сум Оршат и сум де шефтабер, шававата школа Шаип Јусуф, мангавате приклучинама ко нево шоу Нови херои. Мангавате е проблемеа, тоа крафт менге кај ка реализирино проблеми чавенге со наелен книги, ка родафтари побари фамилија, побаро кругот, амала пријателја, теша е обезбеднео да чавенге со наелен книги. Ген, мислам дека е време да ги поделиме нашите нови херои во две групи. Имаш право за тоа.
Гента, нашите маички? И чекај, маичките сега, маичките. Ајде, Чекај да го побарам ја Джокерот. ајде види што ќе направиш. Да, Ало, Джокеру, а маичките? ќе заборавев. Од прва епизода со заборавање. Јас сум од зелените. Јас сум од жолтите. Како што може да видите, и боите на маичките ни се сменети. Така? Еј, да не ме сменивте имена, да не знам случајно. Ти социјална дистанца ќе се држиш и ќе се слушаш тонат. А да видиме како ни се поделени тимовите, кои се со мене, а кои се со тебе? Ајде. Мартин? Мартин. Како што гледате, деноноќно собирам податоци за нашите надпреварувачи за да можам да ги поделам во групи, а потоа и во тимови. Како што гледате на таблата, се е прецизно напишано. Подетални пресметки, математички прогресии, физички релативности и останати работи, јас ја направив следнава поделба. А пред да ги поделиме тимовите, Гент, мислам дека е време да ги запознаеме нашите нови херои лично. Видеата што ги проследиме сега, нашите ерои ги снимаа сами. Но за жал, заради ситуацијава, они не може да бидат присутни во оваа прва епизода, како во минатата сезона, каде што патувавме во Кокино, па местевме шатори, стварно беше лудило. Затоа побаравме од нив да ни пратат кратки видеа со нивните интереси, хобија, страсти. Добивме многу интересни видеа. Одиме да ги гледаме? Одиме! Ајде. Здраво на сите, јас сум Антонела Митева, доаѓам од Штип, имам 16 години. Во шоуто Нови херои се пријавувам со првичната идеја за формирање на клуб, секција за млади, односно кој што ќе гласи гласот на младите. Планот е првично да добиеме место или простор каде што ние сами лично ќе го средиме. Во тај простор ќе се собереме како младенци, ќе реализираме различни идеи од различни таленти се од станото, со почитување на уметноста, на културата, спортот, иновацијата и така натаму. Здраво на сите, јас сум Висера Зенеловик од СУК сум Никола Карев. Имам 16 години и годинава сакам да се пријавам за втората сезона на Нови херои со истата идеја како што се пријави Флани. Мојот проблем е за девојките што не се осеќаат убаво во нивната кожа, дали тоа биде дека тие се прениски, превисоки, преголеми, прениски, премалетки, или пак сена се само проблеми со тежината, проблеми со самодовербата и што подоцна резултира во анорексија, булимија. Па овој проблем не е многу гледан од страна на македонците, веќе никој не им обрнува толку внимание. Па сакам да организирам една миниатурна ревија
со помош на мои блиски дизајнерки, што сакаме да организираме секоја девојка со било каква форма да присуствува на таа ревија и да биде една многу фина и убава дешавачка. Здраво, јас сум Леона Јарик и доаѓам од СУКС Никола Карев. Јас би сакала да го променам едукативниот систем во нашата држава. Би сакала да прикажам како да изгледа еден таков нов час ако се смени едукативниот систем и би сакала навистина да се оствари ова затоа што ни треба една драстична промена во нашето општество за да може да продолжиме да еволуираме во нешто подобро. Толку. Здраво, дечки. Јас сум Никола Романов, доаѓам од Кочани. Моето хоби е кошарка. Идол ми е Лука Дончич. Денеска сакам да зборам за една посериозна тема. Следете. Може би има само 14 години, но јас сум доволно зрел за да сватам и разумам проблемот кој што се случило цела наша земја, тоест аерозагадување. 91% од населението живее во загадени градови. Така и јас. Во мојот град најголемо загадување е една фабрика. Поради таа фабрика Кочани се издига меѓу првите најзагадени градови во Македонија. Јас имам план како да го намалям загадувањето. Моето име е Матеј и јас доаѓам од Кочани. Јас се занимавам со глума и со кошарка и со некои други хобиња во слободното време. Мојот проблем во Кочани е тоа што имаме преубав споменик на слободата, за кој ништо не го користиме. Тој споменик е направен во 1975 година и од тогаш тој е запоставен. Има премногу ѓубре и безсмислени графити на секаде околу него. Под зидови, по мозаици, по клупи. Јас за овој проблем велам дека треба да се опорават тие пакости и треба да се постават правила на нанесување. Здраво, јас сум Мила Јовановиќ. Појавив огромна желба да направам некоја промена, односно да можам да ја подигнам свеста кај луѓето за сајбербулингот и за што може тоа всушност да предизвика кај жртвите на овој тип на булинг. Проблемов не може да се реши толку лесно, но свеста за овој проблем може да се подигне и тоа многу би сакала да го направам преку организирање на еден форум театар на оваа тема, бидејќи од моето досегашно искуство разбрав дека форум театарот е многу ефективна алатка за да се допре до публиката. Јас сум Мартин Иванчевски од Свети Николе и сакам да се пријавам нова реалити шоу Нови херои. Нови херои затоа што имам еден проблем, тоа е дека многу луѓе во мојот град не може да си обезбедат храна и облека и јас можам да ја помогнам во тоа. Мартин. Кој е? Мартин. Шо вика? Чекај малку. Ало. Додека вие ги гледате видеата од представувањето на нашите херои, јас ви снимив уште нешто. Шо вика? Важи. Не снимил некои нови видеа, ајде пушти. Ги натерал децата да зборат вицеви таму. Значи, ген те молам пушти, отвори на мејл. Ген сигурно мисли дека сум снимил некој виц, но не е тоа, се лаже. Брзи прашања за брзи одговори. Пуштај! Да си градоначалник на својот град, што прво би направила? Би го исчистила градот од непотребно џубриво. Најпрво би почнала со поправање на самата инфраструктура на градот. Do e kisha venduar rrugë për biçikleta, do i kisha larguar domethënë automjetet e cilat janë në rrugën e banjës dhe do kisha venduar më së shumë parqe, domethënë me gjelbrim. Би отворила забавен центар за млади и велосипедски патеки. Околу системен и дештиририм. Да си градоначалник на својот град, што прво би направил? Најосновно ќе со требењата керем. Многу театри. Po të isha kryetari i komunës së Gostivarit, do të kisha reguluar shtratin e lumit Vardar. Првин би го донел спорт на повисоко ниво. Па би го реновирал цел. Би немал дупки на пат. Би додала повеќе автобуси за мојата улица, бидејќи имам само еден автобус, а живеам во аеродром. Во колку македонски градови си била? Мислам дека 10 со онака со патување. Може да кажам во кој не сум била. Над 10, ајде да кажем.
Битола, Скопје, Куманово, Тетово, Струга, Охрид, Дојран, Кочани, Виница, Пробишти. Мислам дека во секој освен Демир Хисар. Во колку македонски градови си бил? Не знам, сум бил во многу. Од прилика Шовевта градија. Kam qenë në Ohër, në Strug, në Gostivar, në Tetov, në Shkup, në Manastir, edhe disa qytete tjera që nuk i mbaj mend. Многу, не знам колку. Прилика 7, 6. Кој е најубав македонски град? Тетов. За мене најубав ми е Крушево. Ќе кажем Скопје. Gostivari. Сумсне Охрид, Струга, агера кога со зачлемање за печатлива, ама мо Скопје надавар. Po qyteti që më pëlqen më së shumti është Ohri. Pa Gostivar. Bini mi qenë Bitolla. Штип. Скопје. Скопје ми е омилен, Штип е најубав. Сите се убави, нема посебен град. Кратово многу го сакам, Охрид, Кавадарци ми е убав. Не е убав, али кој мој град, че мајка ми е од таму, и Скопје. Најубав град ми е Скопје од сите. Каде сакаш да патуваш во иднина и зошто? Лондон. Сакам да одам во Њујорк. Многу сакам да патувам низ Европа. Dua që të udhtoj në Londër, nga që Londra është qyteti im i preferuar dhe gjithashtu të shkoj në Vjenë përsëri sepse dua të studioj atje. Би сакала да патувам во Турција. İstanbul'a gitmek isterim, oralarını her yerini gezmek isterim. Холандија, Русија. Најмногу сакам Токио. Меќе ми е многу интересен град и многу урбанизиран. Сарсунос неманге увеќе Америка, сумсне дори, емо сетињума баш сосема јадер свето. Емпален биџао дори, ама искрено тари Македонија никаш не се. Во Словенија поради тоа што има премдобар факултет за драмски уметности. Dua të shkoj në Itali sepse më pëlqen shumë. Unë dua që të udhëtoj dhe të jetoj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Сакам да патувам во Италија, во Милано. Колку јазици зборуваш? 2. Англиски и македонски. Македонски, англиски, српски ако се важи, иако многу лошо. Може да се рече 4, али имам познавање од уште 2. Течно зборувам 3 јазици, македонски, англиски, српски и нешто помалку германски и во процес сум на учење јапонски. Македонски, ромски, англиски, француски. Германски и англиски. 3. Турски, македонски и англиски. Shqip, anglisht, maqedonisht, italisht. Зборувам Unë di të flas në gjuhën shqipe, angleze, maqedone, pak gjuhën turke dhe disa gjuhë të tjera që di vetëm të përshëndetem. македонски, англиски, малце германски, малце руски. И тоа нели српски, босански, хрватски, тоа се иде тоа тера. Толку. İngilizce, Makedonca, Türkçe ve şimdi Almanca okuyorum. Штипски. Англиски и француски. Еден, македонски. И малце англиски. Го зборувам нашиот мајчин јазик, македонски јазик. Исто така зборувам и англиски јазик, ама на не многу добро ниво. Кој јазик сакаш да го научиш и зошто? Шпански. Заради една серија која навистина звучи поинтересно како јазик кој е доста интересен и за зборување и за учење, а па тоа и за гледање на повеќето. Сакам да го научам чешкиот јазик затоа што планирам да студирам во Чешка. Сакам да научам шпански, да научам германски, што многу е корисно да го знаеш. Јапонски, почнав да го учам, сакам да го научам скроз. Интересен ми е, многу е специфичен затоа што има голема стигма. Сите викаат тежок е, ама не е толку тежок, само има многу азбука. Француски зашто ми се свиѓа многу како држава, ми се допаѓа многу како држава Франција и да имам можност да живеел таму. Сакам да го научам германскиот јазик, бидејќи во иднина сакам да одам таму. Dua të mësoj frëngjishtën sepse tingëllon shumë bukur. Dua ta mësoj gjuhën kineze dhe dua ta mësoj atë shkaku se është shumë e rëndë si gjuhë tjera. Almancayı öğrenmek istiyordum ve şimdi okuyorum onu çünkü gelecekte belki oraya taşınmak isterim. Корейски, затоа што учам бизнес, а имаме во Кореја има доста распространети бизнес граници кои што ќе ни биде потребно. Од секогаш сум желба да го научам италијанскиот јазик, а желба, значење за тоа не знам. Имам и желба да патувам во Италија.
Јапонски. Многу интересна култура ми се како цела нација. Хамбургер или салата од брокула? Хамбургер. Салата од брокула. Ај салата од брокула дека ми се лошо кој е хамбургер. Па може по мене да се види дека почесто хамбургер, али брокула си е здраво. Хамбургер. Брокула, хамбургер. Хамбургер. И двете. Салата од брокула. Хамбургер. Хамбургер te parzeer met salaat met broccoli. Хамбургер. Мешан вегански хамбургер. Салат од брокола. Салата од брокула. Цезар салата. Наискрено. Данка, имаш нешто? Да. Слушај, решат од Шуто Ризари би го ставила со Јана од Илинден. И зошто? Види, двајцата се од Скопје знам, ама од сосема различни населби се. Мислам дека може да научат нешто еден од друг. Јас ги ставив Насер од Гостивар со Бисер од Скопје. Бисера беше девојката што сака да организира модна ревија, така? Да, она и самата е модел, но ова што сака да го искористи тоа за да проговори за некои нееднаквости во нашето општество. А Насер беше активист и членува во невладини организации за општествено добро, така? Да. Леле, супер гент. Ја мислам дека ќе биде добар пар. Знаеш што? Може би и Насер ќе сака да стане модел. Не се знае, never say never. Така е. Знаеш кој друг може? Рона. Рона и Никола. Ники Романов. Види, од различни градови се, од источна и западна Македонија. Да, тоа е интересно. Никола беше кошаркарот? Да, а Рона по одбојката. Интересни. Баш би сакал да видам како би функционирале овие спортски типови. Исто и јас. Здраво, херои! Се надевам дека сте добри, а како што може да видите, ја веќе се наоѓам на одмор, или па се наоѓам во Флорида, каде што имам куќа тука. Али, драго ми е што конечно ме гледам сите заедно, иако виртуелно. Но, крајот на оваа прва представувачка епизода, мене ми припадна честа да ги соопштам паровите. Јас и Владанка работевме цел ден да ве поделиме, но не беше лесна задача. Сакаме да споиме некои од вас со исти афинитети, но и различни од друга страна, за да запознаете нешто ново. Значи овака, спремни сте да го дознаете вашиот партнер или партнерка? Да. Да, сега. Значи од жолтиот тим, од мојот тим, како прв пар ќе бидат Мукадес Ислам од Битола, а ќе биде пар со Адриан Ацковски од Скопје. Мукадес Адриан Мукадес, може да се аднете на Facebook и веќе да почнете да се припремате за вашиот прв предизвик. Здраво, Адриан. Здраво, Мукадес. Мило ми е што ќе бидеме пар и дека ќе дојдам у Битола таму да се прошетам на широк сокак. Адриан, си бил некојаш во Битола? Да, еднаш сум бил, теа втор пат. Мислам кој ќе одам. Па заедно ќе идеме, а мене ќе ми биде прв пат, така да Мукадес биде спремна да не прошеташ мене и Адриан во Битола. Од зелениот тим како прв пар ќе бидат Леона Јарик од Скопје со Алмир Јашари од Гостивар. Алмир, Леона, Алмир. Може да се аднете на TikTok сега, слободно, и да почнете да ги завршите припремите за првиот предизвик. Сакам да те прашам, Алмир, дали некогаш си бил во Скопје? Да, како не. Леона, дали некогаш си била на Гостивар? Не до сега, ама се радувам затоа што со Алмир имам баш прилика. Да, па ќе имаш приликата да го запознаеш убавиот град на Гостивар. Океј, сега идеме пак со жолтиот тим или мојот тим. Повторно машка, женска комбинација и тоа Мартин Јованчевски од Свети Николе со Мила Јовановиќ од Скопје. Ќе ја шетаме Македонија, тоа ми се допаѓа. Hello, Мила. Мила и Мартин, ако победиме, ќе ве носам во мојата куќа што ми е во Флорида и вие може да имате оваков екран, тоа слободно. Тоа е што ќе се бучкаме таму во мориња и океани. Секако. Мартин, спремен си? Да. Мила, мислиш дека ќе победиме?
Да. Секогаш треба да бидеме оптимисти, нели? Гет, да те прашам сега, нас ќе ни даеш дозвола да се додадеме на некоја социјална мрежа или? Вие можете на Gmail, слободно. А. Вака посериозни ми изгледате, можете на Gmail да почнете. Идеме со зелениот тим. Повторно Кочани. Ова сезона кочанчани биле активни. Матеј Беличиев од Кочани, освен во својот град, ќе решава предизвики во Гостивар. Од каде неговата тимска партнерка Сара Джеладини. Hello. Здраво. Матеј, Сара. Матеј си бил некогаш во Гостивар? Не, уствари еднашка сум бил од кошарката, кога се имале настана там. И Да победи дојдеш ли ќе те шетам. Секако победивме. Дечки, и на крај, зелени, единствениот пар составен од две девојки. Антонио Тетово и Антонела од Штип. Поздрав, девојки. Здраво. Како сте? Одлично. Добри си. Супер. Антонио, дали си била некогаш во Штип? Да, бев кога бев малечка, сега се радуваме повторно што ќе одам. Антонела, си била некогаш во Тетово? Да, сум била само на надпревари, вака да шетам не. Мислам да го разгледам градот, се запознам малце подобро, сега ќе имам можност. Ке имаш можност и да победиш, ке имаш можност ако се докажете дека сте добри тимски партнери. Дечки, овие беа паровите. Како ви изгледа? Има ли некој нешто да каже? Супер, мене супер ми изгледа. На мене супер. Да, значи, супер. Апсолутно, многу интересно. Адриан, што мислиш ти, Адриан? Па мислам дека се супер паровите, плюс дека и Мукадес ќе се снајдеме некако сега. Да. Да. Ми е што ќе одам во Битола, сакав да одам во Битола, ми се допаѓа Битола. Мукадес? Адриан ми делува многу оптимистички и стварно сум срекна што ќе ми биде партнер. И срекна сум што ќе можам да ве пречекам тука во Битола. Јана? Може и некој чупе да најдеме. Јадо чупе. Тоа сме од Скопје, така да супер ќе ни биде. Аха, Решат? Лесно ќе поминеме. Лесно ќе поминете. Леона? Секој сум расположена за шетање, мислам моментално гледате во кола сум. И се нека згазив некој зајак. Ама, баш ми е драго што ќе одам во Гостивар, од секој сум сакала да видам, да, секој сум сакала да видам како изгледа градот, така да. Супер. Сара? Супер, баш ми е мило што ќе одам во Кочани, че имам можност да шетам и така. Бисера? Мене ми е супер, гледам и насерен надпреварувачки настроени сте како мене, па спремни сме за борба. Никола? На мене ми е супер, мислам дека ќе победиме. Ќе победите. А Мила? Па, ја, како што кажав, оптимист сум, мислам дека стварно можеме да направиме многу јака работа. Мартин ми изгледа како многу мирен човек, па се надевам дека барам во Свети Николе ќе покажеме некоја така енергија која што ќе не доведе до таа победа. Мартин? Мислам дека ќе победиме со Мила. И ја мислам дека ќе победите со Мила. Альмир? Леона изгледа многу енергична, сигурно ќе победиме. Сигурно ќе победите. Матеј? Ја мислам дека победата не е толку важна како дружбата што ќе ја имаме со нашиот партнер. Аха, интересно одговор ни даде. Антонија? Јас се радувам што сме едини женски тим и се надевам на многу успеси. Едва чекам да одиме во Штип и да се дружиме со Антонела. Аха, Рона? Јас мислам дека јас со Ники ќе победиме. Очекувам тимска работа и да дадеме се од себе, да ги реализираме нашите предидвени цели. И вака Ники ме изгледа многу добар тимски партнер и мислам дека ќе победиме. И Ники има прекрасна фризура, може да приметите тоа. Антонела? Да, јас мислам дека имаме шанси за победа, тоа што Антонија ми изгледа како многу онака хиперактивна како и мене, па мислам ние двете дека соодветно супер ќе се снајдеме. Како вие ќе се снајдете со нас ќе видиме. Тоа ќе биде предизвик и за мене и за Владанка. И за крај ние Насер и Алмир. Насер само, дека Алмир збореше. Па јас за победа нема да зборам, више дека кажав почеток, ама ќе ви кажам дека Гостивар треба да биде главен град. Главен град? Тоа е првото ќе гледаме, да, наместо Скопје.
Опа, имаме идни политичари во овој тим. Па оки, дечки. А во првата епизода, подготвена според сите протоколи, ќе ги гледаме Бисера и Насер од мојата или од жолтата екипа. И Антонија и Антонела од мојата или зелената екипа. Ова беше првата епизода Од шоуто за млади Нови Херои! Дечки, ви благодарам многу и само успеси. Се гледаме наредна епизода. Се гледаме во наредна епизода. Гледаме во наредна епизода. Гледаме. Благодариме. Поздрав. Поздрав.